Ниту врнежите и неповолните временски услови не можеа да ја потиснат радоста на дечињата кои, обединети со концептот на забава, единство, дружба и спортска игра, се дел од годинашната Open Fun Football отворена летна фудбалска школа во Крива Паланка. Активностите од првиот ден започнаа во спортската сала Петар Попарсов, но веќе од следниот ден дечињата ќе уживаат во лудориите на трева на градскиот стадион, велат организаторите. Малку времето првиот ден ни го поремети планот, ама убавата спортска сала како ќе ја промовираме за градот. И еве сега прв пат после 14 години во спортски објект дечињата да повежбаат во затворени простории. Утре почнуваме на зелениот терен, каде што е прекрасен и има поголема можност за повеќе вежби да се изведуваат. Така, какви се концептите на ваквите отворени фудбалски школи? Па концептите се прво започнати од меѓуетничките судири на времето во бивша Југославија, а сега веќе еден вид социјален концепт, што дечињата се дружат, тука нема богати и сиромаси, сите се еднакви, нема партии, нема ништо, сите сме еднакви, работиме по план и програма што дечињата ја развиваат. На школата учествуваат дечиња родени од 2005 до 2010 година. Покровител на истата е локалната самоуправа на општина Крива Паланка. Убаво е да се видат на едно место толкав број дечиња кои заедно минуваат пет дена во радост, спортски манир и покрај тоа што ги учат основите на најпопуларниот спорт на денешнината, учат и здрави навики на живот со спорт интегриран во нивните секојдневни активности, рече градоначалникот на Крива Паланка Арсенчо Алексовски, кој ја прогласи школата за отворена. Пет дена дечињата од Крива Паланка, малите дечиња ќе ги учат првите чекори на фудбалот, ќе ги учат првите чекори на најуспешниот спорт, би рекол, на денешнината, и ќе можат, еве, да се другаруваат, да научат нешто од фудбалот и така натаму. Ќе бидат пет дена, како што реков, пет дена ќе бидат исполнети првенствено со дружење. Да се дружат, најважно е децата, многу е убаво да се види 200 деца на едно место каде се играат, каде си ги споделуваат своите детски интересни работи. За тренинзите и комплетната реализација на школата се задолжени 12 тренери, потпомогнати од ист толкав број асистенти, кои, соединувајќи се со ведрите дечиња, орни за усвојување нови навики и знаења, ја прават секоја минута единствена и неповторлива за учесниците. Како ви се допаѓа тука на Open Fun Football? Да. Интересно ли ве? Да. Што правите? Играме, се забавуваме, многу работи. Така, интересно ли е да се учествува на оваа школа? Да. Така, ова ви го надополнува летниот распуст? Да. Што правите? Дали ви се допаѓа тука? Да, многу ми се допаѓа и играме многу често игри. Кажи ни како ти се допаѓа, убаво ли е тука, би дошла ли повторно? Би дошла секој пат. Во екот на подготовките за претстојната школска година, која отпочнува на 4 септември, Open Fun Football ги развиорува летните авантури на детскиот свет на јарболот на незаборавни спомени од детството.